фокусот на ова второ вклучување на лице место ќе не биде Статуа Фест, уличниот фестивал всушност кој што се одржува во Скопје. Оваа година ќе се одржи по 8 пат под конкретното име Broken Relationships. Имено зборуваме за оној уметнички уличен фестивал со поставени живи статуи, така наречени живи статуи. Ова утро заедно со мене е Томислав Давидовски. Добро утро и добро дојдовте во нашата утринска. Добро утро и добро ве најдов. Која порака оваа година ќе ја пренесе самиот Статуа Фест, со оглед на тоа дека и секоја година пренесува некаква порака? Па како и секоја година, самиот фестивал има некакво мото, како што спомна, оваа година ќе биде Broken Relationship, односно испрекинати врски. Тоа не се подразбира само ľубовни врски, него оваа година сакаме да ставиме фокус на разноразлични односи, на емоциите, на сеќавањата. Така да отприлика таа порака околу тие односи би ја пренеле оваа година. Имаме ли информации каде точно ќе се одржи, дали повторно на улица Македонија, кои точно датуми? Па да, ќе се одржи повторно на улица Македонија, како и минатата година. Оваа година ќе се одржи 3 дена, односно на 16, 17 и 18 мај. Некаде од прилика сме поставени од кај цар Самуел споменикот, па се надоле до кај бикот кај храмот на споменикот на мајка Тереза. Колку актери се поставени, јас така да се изразам? Па се уште нема конкретна бројка, но сигурно ќе бидеме десетина актери. Оваа година исто така во склоп на самиот фестивал ќе се одигра и представата Ова сум јас, кои сме ние, која ќе биде одиграна од страна на Енџи Николовска и Бојан Лазаров и најверојатно ќе има и некоја музичка точка. Во однос на тоа поставување на живи статуи, како тоа што си актери, си дел сушност од Статуа Фест, исто така беше дел и од 7-то издание, односно минатата година. Дали е мачно да се изведе тој Статуа Фест? Па, искрено не, мислам, кога работите ги прави со љубов и со уживање, никој не гледа на маката што се носи самата професија и самото организирање и местење и работење на самиот фестивал. Мене ми е ова второ издание како ќе учествувам. На почетокот додека се снајдам, додека влезам во филм, што ви рекле, ми беше онака малку тешко, но понатаму со секое играње си го наоѓаш моментот и станува се полесно и само уживаш, не размислуваш на маката и болките во телото што си доаѓаат со самото стоење. Се разбира, секогаш за такви убави работи на почетокот секогаш имаме мака. Мислам дека се најубаво си напоменавме накратко за Статуа Фест. На крај може и да напоменеме нешто за 15 април, односно Светскиот ден на уметноста. По тој повод се одржа и онаа манифестација, се одржа така наречена Центарски улици. Па да, на 15 април сакавме да го одбележиме Светскиот ден на уметноста, така што го организиравме фестивалот Центарски улици број 2. Имаше поставено 13 актови, на истото место, долж улица Македонија, така што имаше и бенд Емил Јупи квартет, кој има своја музичка точка. Помина одлично, посетеноста беше доста голема, што мене лично ме изненади и стварно беше уживање повторно да се стои, да се настапува на улиците во центар. Благодарам многу за одвоеното време и да се надеваме дека повторно ќе се видиме во мај на Статуа Фест. Се надевам дека ќе се видиме. Се надевам дека го задржавме вашето внимание со најавата на уличниот уметнички фестивал Статуа Фест, а се разбира, верувам дека следниот месец кога ќе се одржи самиот фестивал, дека ќе можеме и да ви ја прикажеме атмосферата токму од лице место.